Обидо сме со наум никаде од пред 8 никаде часот и да знаете само дека веќе десетката е распродадена, значи 10 коли веќе чекаат од 7:30 веќе чекаат за да ги менуваат своите летни во зимски гуми, нели, за од 15 да бидат регуларни во сообраќајот. Имамо вдека еден со мене овај нели гостин кој што ќе ни кажа многу повеќе за тоа што значи да се смени, зошто треба да се сменат летните во зимски гуми, Игор Питковски, така? Така. Да. Добро утро. Добро утро. Десетката, а можеби во овој период и многу повеќе се се распродадени, така? Веќе веруваме дека има 20 коли што чекаат надвор. Да. Така што веќе официјално сезона е одамна веќе започнато. Да. Ова се случува секогаш Скопјани и воопшто ни цела Македонија чекаме последниот воз за да ги смениме гумите. Да, тоа е едноставно балкански менталитет. Кај нас кој што верувам дека со тек на годините ќе го промениме и ќе им текнува на луѓе малку порно со цел да не чекаат толку гужва. Така. Да ги променат своите летни сезонски гуми. Што значи и зошто Игор треба да се сменат всушност гумите од летни во зимски пред 15 ноември? Па така, видете, не е само на 15 ноември, температурата веќе како што можете да забележите, претходниот месец беше доста поладна, особено во утринските часови и навечер, се намалува испод 7 Целзиусови степени. Со тоа што се намалува температурата, се губи и квалитетот на летната гума. Сакам да кажам и да е некоја премиум гума, во ниска температура не може да даде добри перформанси како што може и зимска гума. Значи сега да ми кажете каква најубавата гума на светот да гуми тако е летна, така, на температура под 7 степени, така, ништо нема не ми да врши. Има своја нема да ја врши својата функција, да закочи таму каде што треба, да убрза каде што треба каналите за дошт исто така. Што е разликата помеѓу летните и зимските всушност? Така. Јасувате пред лицето? Па, да, прво и основно и физичкиот изглед на гумата, поточно ламелите на гумата и самите канали се доста различни, евидентно е. Се гледа веднаш на прва што е летна и што е зимска гума. Така. А делот што не се гледа, тоа е хемискиот состав на гумата, тоа што е внатре во гумата. Ето, зимските гуми се направени за да функционира на испод 7 Целзиусови степени. Добра. Не е само кој ќе има снег. Да. Често се случува нашите клиенти и редовни и нови нели да доаѓаат само да менуваат зимски гуми кога ќе падне снег. Тоа не е убаво за летните гуми затоа што се намалува векот на траење на летната гума. Така што препорачуваме кога ќе дојде температурата нели веќе поладни температури октомври за не чекаат нели многу ред и да се сменат гуми да се завршат работа. Супер, да. Вие сте овде во еден друг сектор, во маркетинг секторот, во маркетинг. Продажба и маркетинг, да, така. Да. Само не кажавме кај се наоѓаме. А се наоѓаме во Олимпико, сертифициран сервис на Мишелин, така што им препорачувам на сите да си дојдат тука да си променат гуми со најдобрите мајстори, најдобрите вулканизери и најдобрата услуга. Е, супер. Добро Игор, и сега уште нешто има закажување околу летни и зимски, можеме да зборуваме ние до ние можеме да зборуваме уште долго, да. Да. Само им препорачувам на сите да дојдат и побргу да ги сменат бидејќи законот е од 15 ноември, така, така што ако бидат со... веќе понеделник. Така, понеделник, така што ако бидат со летни гуми може да бидат од страна на полициски службеници и санкционирани. Санкционирани или казнати исклучени од сообраќај? Како да треба? Имаат право, имаат право полицискиот службеник да го исклучи возилото од сообраќај, но најчесто се случува парична казна што секако не е во не е прилог мало на граѓаните, да. Така е, така е. Сакам да прашам колков е процесот на менување на гуми од летни во зимски? Вака се, на пример едно возило зависи нели, зависи од и од габаритот на гумата и возилото. Во просек околу 25 до 30 минути е за монтаж и балансирање на сите 4 гуми. Аха, супер, добро. Игор, пред да си заминеме, заради тоа што слушнав, дознав дека одлично пеете, освен што сте одличен маркетинг експерт, и во очекување на мојот колега, еве сега ние запејуваме и колегата ќе ми помогне овде. Така е. Се договоривме со Игор, тој има буба, да, јас да не заборавам, ама имаме една не заборава од Владо Јаневски за сите наши гледачи, па после јас во улога на минувачна гуми вулканизер. Така е, да им тарне утрото на сите, да, може да испееме заедно. Одима? Одима. Ајде. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам полека секој ден. Боже, провери, може веќе време, заедно пак да се будиме. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам полека секој ден. Боже, провери, може веќе време, заедно пак да се будиме. И работиме како што веќе видите колегата. Така е, уставам микрофон. Откако гумата ќе се демонтира од возилото, потоа ја вадиме од бандашот. Така. Како што гледате, ова е веќе летна гума.
Мора да издишеме од... За да може лесно да се извади од бандаж. Дај ми ова бара. Абе да помогна. На, опакаш! Борете за гумата. Како ќе се извади од бандаж, каде што може да видите. Процесот со добри машини е секако многу полесен. Се вади летната гума и откако ќе се извади гумата, нормално ја монтираме зимската гума, која што ова возило ја чува тука во хотел за гуми, ние имаме и таква услуга, така што тие што немаат услови, што немаат гаража или подрум, често се случува да ги остават гумите тука во хотел. Нормално тоа е... Тоа е една одлична услуга која што стана се повеќе популарна изминативе години. Ага. И луѓето едноставно си доаѓаат тука, си земаат бројче во Олимпико. Добре. Сертифициран сервис на Мишелин. Еден од најстарите и најдобрите во Македонија. Веќе токму овој месец славиме и 30 години постоење. А, честита! Да, благодарим да многу. Хвала ви многу. Ништо не ми да повеќе клиенти. Да. Одиме сега да видиме каков е процесот. Добро, и сега се става ново. Сега демонтира, ја демонтира колегата летната гума и потоа ќе ја монтира на истиот бандаж зимската. Аха. Зимската гума која што се чува тука. Добро. Добро. Што можеме околу, не знам, дебелина, има нешто? Да, има. Значи, препорачливо е да не е 4 мм шарата за зимски, јас би препорачал. Шарата. Така, 6 мм, тоа се мери со шублер. Добро. Да. Со шублер има специјална алатка која што може да измериме гумата. Така што векот на трајање на гумите е често прашање што не прашува тука во сервисот. Откако ќе се монтира гума на возило, 5 години има еден, да речеме, век на трајање, кој што овозможува гумата да е во таа состојба, да речеме, во фабричката. Нормално зависи од начинот на возење, како се вози, нормално ако е по-нагло, ако се со високи брзини, посебно гумата побрзо, нормално и се троши. Значи паметно возење. Така, така да бидеме така, коректни. Да бидеме коректни. Без зивење. Си си во сообраќајот, да. Так. Вие веќе ги смениште гумите? Јас веќе ги сменив, искам да ви кажам, пред 3 недели. Аха. И не се кавам ради нема тоа, гужва. Види, гляди, колко има, веќе гужва толку е рано изуприма. А сега кога сме кај овие или делови или рампи, ми кажавте дека овие се за леки возила, така? А тоа таму се за... Добро, овие можат и некои средни SUV жичиња, кои што се многу популарни во посебно изминати неколку години, но овие возила се најчесто товарни возила, комбиња и така натаму. Да. Или поголеми джипови, некои што не може да ги издржат. Добро, и тоа демонтира. Ништо, јас ќе се одјавам овдека, мислам дека ќе ми дадат нешто да помогнам. Така? Да. Да не се чека, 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 штрафче барам, штрафче. А не ова. Ајде.